Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Вие го знаете, добро го познавате аспектот на вработените кои што остануваат без работа, без пари, може би ќе добијат некој обештетување, најчесто не. Според тоа што го имам како информација, речи си нема стечен работник, здружение кое што не се обратило кај вас за помош. Повелете. Па видете, оваа проблематика е од поодамна присутна и можеме да коментираме и вака и онака. Но, едно е прашање главно дека поради недобро работење од различни причини, фирмата влегува во загуба, а после таа загуба, што ќе ја покажува неколку години, влегува во стечајна постапка. Значи, прашањето е предолгиот период на самата фирма на немање на пари, а имање на голем број на вработени, доаѓа до стварање на загуба во самата фирма, која што никој не може да ја извлече од таа економска состојба. Тоа е една работа. Втора работа, неускладеност на нашите закони со условите на работење на фирмите и отварање на стечај. Значи, нашите закони доста заостануваат. Тие беа за предходниот период кога имаше во Македонија 500-600 фирми кои беа наблюдувани и од партијата, и од синдикатот, и од државата, и од инспекторите. Но, знаете вие дека имаме сега 60.000 компании, односно тоа е тренд што 90-тите години 130.000 регистрирани фирми и така натака, законите не беа ускладувани со она што се формираа како фирми. Затоа што мора некој да ги следи, прати и навреме да се преземат овај одговорност. Најчесто се поставува прашањето кој одговара, па никој не одговара. Како ќе одговара, на пример, јас учествувам во постапката стечена и знае и Дејан Костовски за Нова Македонија, каде имаше 1700 вработени новинари. Екран Котолец, Нова Македонија вечер, ова и така натака. Дали може ево и сега нека се најде маш да направи фирма за новинско-издавачки дејности со 1700 вработени. Значи, тоа беше таа техника тогаш, меѓутоа заврши. И наместо фирмата навреме се преструктура, натера раководните кадри си седеа си кјутија, бидејќи се още добива финанси дел од државата, дел од друго место. Да, но Македонија беше атрактивна, имаше атрактивен имот, не само ова огромна зграда која што чини туку и имаше ланец на трафик и низ цела Македонија. Да, да. Што работи, и чудно беше како пропада таа фирма. 450 трафик и 450 дуќени, но не работеа. Знаете, значи, кој е нешто обштествено и тој што внатре работи не се грижи како за приватно. И дојде нели до промена на самава структура. Сега, секој газ, за малку не им дозволија на вработените да станат доминантни собственици. Требаше да доплатат нешто. Малку сум упатен во таа проблема. Да, значи за два дена некој газда ако види не оди го затвара дуќанот. А овде тие 200 дена не работат, не разбирате? А 400 вработени пута, 400 трафики пута 20, 800 луѓе. Кој ќе ги плати? Тука беше... Добра поента кажавте. Има нови стечаи сега, приватни фирми кои што... Тоа може би преку централен регистар може доверителите да се информираат. Нема, видете. Кој е вашиот совет за вработените? Време... Како да се, или веднаш штом ке почувствуваат, да тужат, да се организираат, да се обратат до синдикат? Самиот каза, ја ликвидира фирмата на време, капиталот си го повлекува и никој ништо не може да земи. Сега нема веќе големи стечаи и за стечајниве работници постепено нема и работа, едноставно речено. Така да, проблем беа, значи, законската регулатива. И втората работа која е најбитна, имаше нестручни, некомпетентни, неодговорни и стечајни суди и стечајни управници. Дали се слушаме? Ало? Се слушаме, да. Така да ради ова неком овој сет од прашања, знаете, доаѓа управници да тренираат фудбалски клуб, а никогаш не играле фудбал. Како тој ќе реструктира фирма која никад не бил менеджер? Значи, за да биште управник, мора да си јак менеджер, да си водел фирма од 1000 души, разбирате, да имаат плата по 1000 евра и да дојдиш сега негде да некој го реструктираш. Тоа е една работа. Втора работа,
ти треба да имаш капитал, значи како што е во Америка. Легува фирма да води стече за друга фирма, друго е прашањето персонално. Кој ќе биде управител во фирмата и така натак. Но тој што ја презема, тој мора да има и концепт, дека треба да даде пари. Меѓутоа ти ако имаш 3000 вработени и дека немат предмет да работа за сите тие 3000 вработени, како ќе реструктираш? И сега во тој значи соодност имаше капитал кој се допродаваше и тука нешто чарува и управниците и стечајните судии. И разбирате, значи ако тие викаат имаат стечаен одбор, стечаен собрание на доверители, ова меѓутоа целата работа, сите папири и знаење си го има во нивни раци, тука нешто праја некој математики и така натака. Но контролните механизми на државата попаднаа, знаете, после 80-та година практично владење на правото почна да опаѓа. Сега ова е веќе денес кулминација, не е тоа одеднаш дојдено. 80-та, па 90-та, знаете, па 95-та и така натака, и сето тоа допринесе да овие стечени фирми што зборуваме за 20 години се водат толку долго да се заборава кога почнале и кога ќе биде завршен. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.